Јас сум Каролина Дамјановска, магистер по методика на наставата по физика и работам во Соларде Чопела, предавам физика и стручни предмети. Заклинското загадување е нешто кое што го мериме со помош на Глобе Ноке проектот, почнувајќи од 2008 година, значи 15 години до сега со моите ученици. Порано никој во Македонија во Прилеп се разбира, не знаеше дека вештачката светлина може да загадува. Сега, голем број од моите ученици и нивните близки тоа го знаат. Со голем ентузијазам тоа го правиме и темното ноќно небо за нас има големо значење. Значи, глобен ноќи проектот е многу значен, затоа што учениците учат интерактивно, мерат и развиваат својата креативност.